Расте бројот на хоспитализирани пациенти во ковид центрите ширум земјата. Сѐ повеќе пациенти имаат потреба од соодветна терапија во болниците, а капацитетите брзо се полнат. Согласно последните информации на здравствените власти, во ковид центрите во Скопје за 24 часа е хоспитализиран 31 пациент, а вкупно се лекуваат 436 болни. Во ковид центрите во останатите градови ширум земјата се лекуваат 604 пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот, со што вкупната бројка на хоспитализирани пациенти во целата држава достигна 1040 и според изјавите на надлежните има околу 370 болнички кревети. Сите одделенија на клиничките болници располагаат со болнички места до кои има довод на кислород. Надлежните велат дека голем процент од ново заразените се носители на британскиот сој на вирусот, а веруваат дека полицискиот час ќе донесе позитивен ефект. Апелираат до граѓаните почитување на мерките за заштита од коронавирусот.